Правата на малцинствата се универзални и не зависат од нивниот број. Еден од главните услови на предизборниот договор меѓу партијата Македонска алијанса за европска интеграција и Демократската партија беше обврската на Демократската партија дека ќе ги подобри правата на македонската заедница во Албанија. Ова го изјави генералниот секретар на Македонската алијанса за европска интеграција, Васил Стериовски, реагирајќи на изјавата на поранешниот албански министер за надворешни работи Алдо Бумчи. Пратеникот од Демократската партија Бумчи, по посетата на претседателот Ѓорѓе Иванов во Албанија и средбата со премиерот Еди Рама, рече дека изјавата на Рама е штетна за добрососедството, бидејќи тој изјави дека ние не можеме да бараме од другите нешто што самите не можеме да го исполниме за другите. Nga ana tjetër, zoti president më shprehu Од друга страна, и претседателот на Република Македонија ме изрази својата загриженост и своето барање да се покаже поголемо внимание за македонското малцинство во Албанија. Јас оваа порака ја примив не само како обврска и заложба на владата да се грижи за сите малцинства во Албанија, меѓутоа и како израз на фактот дека не може да бараме од некого нешто што самите не можеме да го исполниме и да го дадеме. Според Стериовски, хармонизацијата на стандардите на третманот на македонската заедница во Албанија и албанската заедница во Македонија треба да е придружувач на заеднички иницијативи и соработка на двете земји на секое поле, особено во областа на образованието, на јазикот и на малцинствата, застапеноста во јавниот живот, употребата на јазикот и писмото, како и економскиот развој на областите во кои живеат малцинствата. Како поранешен министер за надворешни работи, се чини дека не ја научивте лекцијата за европско однесување кога е во прашање примената на меѓународните конвенции. Ве потсетуваме дека Албанија не може да стане полноправен член на големата европска заедница со идеи својствени на 19-тиот век. Ако се точни наводите во вашата изјава, тогаш бараме од вас, како искусен политичар, да ја објасните на албанската јавност зошто Европската Унија и постави услов исполнување на препораката за почитување на човековите права и правата на малцинствата. Ве потсетуваме дека оваа препорака ви беше доставена вам во време на вашата влада, додаде генералниот секретар на Македонската алијанса за европска интеграција Васил Стериовски.